Добро, добар ден. Благодарам што дојдовте денеска на вас медиумите. Имаме еден убав ден тука во Куманово, повторно да се сретнам со граѓаните, да разговараме за нивните проблеми. Ќе бидам во повеќе населени места, се разбира. Пред се да претставиме нашата програма, проектот Обнова за Македонија, но и да ги слушнеме сите разговори што сакаат граѓаните да ги споделат со нас. Постојано слушам за нерешени проблеми. Постојано слушам за проблеми во инфраструктурата, проблеми со лични прашања засегнати за секој еден граѓанин, што општината или некој локален функционер не сака да им помогне и да ги реши. Постојано слушам како земјоделците се незадоволни. Зашто? Зашто некои граѓани ја дале довербата на ВМРО-ДПМНЕ, а централната и локалната власт се на СДСМ. Сакам еден апел и до централната и до локалната власт. Иако технички премиер е Оливер Спасовски, иако локалната самоуправа е на СДСМ, немојте да се поигрувате со интелигенцијата на граѓаните и немој да ги правите некои граѓани дека се граѓани од втор ред. Ако имаат предмети за легализација, не им ги чувајте во вашите фиоки. Решете им. Ако сте ветиле нешто претходно со децении, дојдете, појавете се пред овие луѓе тука каде што сум јас и објаснете им зашто тоа сте го ветиле, а не сте го направиле. Со години овој народ е важен. Во локалната самоуправа се соочуваат со такви проблеми, а со мали зафати може да се решат. Затоа ги повикувам граѓаните да ни дадат поддршка, да ни дадат масовна поддршка за Обнова на Македонија, да дадат поддршка за ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата за Обнова на Македонија, бидејќи навистина треба многу обнова, поготово во инфраструктурата тука во Куманово, особено во руралниот дел. Треба особено да се вложи повеќе средства за секое едно населено место. Треба обнова на културата, на семејните вредности, на традицијата, или како што ми кажуваат повеќе граѓани, ни треба обнова на идентитетот, на македонизмот и на она што сме ние. Јас се надевам дека набрзо ќе имаме една убава победа тука во Куманово и многу работи ќе ги промениме. Еве, јас јавно ќе кажам, и после изборите на секаде ќе бидеме повторно со граѓаните, бидејќи овие работи се важни што они ги кажуваат, бидејќи тоа се реалните проблеми. И ние политичарите треба да бидеме со народот, затоа и не бираат. Благодарам многу.